Ова беше прво индикатор, изнуден маневар, за да може побрзо да го рестартираме, за да добиеме на време додека нашите состави локомотиви во динамиката на нивно репарирање и оспособување на пуштање во работа, да не го продолжиме застојот. Така да ние више имаме наши неколку локомотиви, динамиката на оспособување на нашите локомотиви е започната уште од првиот момент кога дојде до промена на менаџмент, така да работилницата, рецимо, наша е во максимална динамика уште од првиот ден, а беше у застој на 3-4 месеци. Така да у наредните месец дена, една по една локомотива како излегува, веќе се приклучува на зајакнување на оваа флота, да ја наречам, на локомотиви кои треба да го одржи стабилен железнички транспорт.